Ово е законот за утврдување на јавниот интерес и за номинирање на стратешкиот партнер за имплементација на проектот за изградба на инфраструктурниот коридор 8 и коридор 10 во Република Северна Македонија, по скратена постапка, како целина представува висок ризик фактор за корупција и судир на интереси. Овој закон, како посебен закон, во суштина го суспендира правниот систем во државата, исклучувајќи примена на други закони во целост или делумно. Односно, овој закон ќе се применува без оглед на другите применливи закони и тоа во врска со сите прашања уредени со истиот. Суспендирањето, односно исклучувањето на други закони, како што стои во самиот закон, а кои представуваат позитивно право на Република Северна Македонија, представува законодавно правен преседан со кој сериозно се загрозува владеењето на правото како една од темелните вредности утврдени во Уставот на Република Северна Македонија, како и правната сигурност како предуслов за економски напредок и развој. Кажуваме и едноставно и другите треба да гледат дека што се случува, бар ако ништо друго, сите проактивно да го унапредиме транспарентноста во овој дел. Значи, едноставно една гарнитура да се разликува од другата. Колку е авансиран процесот во поглед на транспарентноста при приносење на вакви закони и при вакви захвати. Видите, ако ги гледаме серијски, не спомна случајно по 7 години, ни се повторува, а ништо расчистено од претходното. Автопат од Кичево Охрид, веќе никој не знае кога ќе се заврши, што ќе се случува. А се зборуваше за финансиски реперкусии од 160 милиони евра. И затоа ние се велиме, вие имате захват, образложите едноставно, и ако затоа реков, условно прекршување, значи, ете, сите ќе ги затвориме очите, ама зашто? За да ни се повтори уште едно сино хидро?